Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, воедно и Сојузот за иднината, продолжуваат со активностите насочени против недемократските принципи на владеење на оваа владеачка гарнитура. Незадоволството од последните случувања на политичка сцена се шири низ сите поголеми градови низ Македонија, а веќе во четврток, 17.1., токму во Штип ќе се одржи и Маршот за слободата. Маршот за слобода е марш на Сојузот за иднината, во кој јасно, гласно и принципиелно се бара враќање на демократијата, слободата на говорот, слободата на медиумите и почитување на уставот и законите. Збирното место е во 17 часот и 30 минути во населбата Автокоманда или поточно кај добро познатите штипски петурки. Маршот за слободата ќе стартува точно во 18 часот и притоа е предвидена следнава маршрута: Автокоманда, Базалт, Дуйле, Промаја, Стопанска банка. Маршот завршува во централното градско подрачје или поточно кај Стопанска банка, каде свое обраќање ќе има и претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Бранко Црвенковски. Ги повикуваме сите граѓани на општина Штип да ни се придружат на овој протестен марш и со тоа недвосмислено да ја покажат и докажат, односно да покажат и докажат дека се против рушењето на уставот, законите и демократијата во нашата држава. Благодарам.